Ratom gerdani, niski kamenja studeni, taka na pleški denovi legnaleta natežnale. Denovi li se denovi argatski maki golemi, stani si utre porano, dojdi si večer podosna. Nautro radost ponesi, na večer taga donesi. Puzda je puzda bi ostanal život kučeški. Rodi se čovek, robin. Rodi se čovek, skot umri. Skotski cel život raboti za drugi, tugi imoti. Za sebe samo rgaj si, za sebe samo maka trgaj si. Niži si gerdan denovi, niži si alki kovani, niži si sinđir železen, okolo vratot navezen. Iako je za Kočo Racin osnovopoložnikot na novata makedonska poezija, može da se reče ona što beše istaknato i za drugite njegovi sovremenici, aktivni učesnici vo narodno-osloboditeljnata borba, to jest, deka prerano i predvreme je napuštile životnata i literaturnata scena, sepak ne možeme vo samiot početok da ne podvlečeme deka Racin na fonot na našava tema se ocrtuva kako jedna izrazita tvorečka ličnost koja uspjela nasprti vonredno teškite uslovi da zaokruži, iako ne mnogo brojen, no bez drugo, vo umetničke smisla opredelen i sugestiven poetski opus so dalekosežni značenja za idniot razvoj na seta naša nova književnost. Osim toga, za razlika od Kolene Delkovski, Mite Bogojevski i Jaco Karamanov, Racin stana i aktiven učesnik na literaturno to odviženje vo bivšoj Jugoslavija, pojavuvajki se na stranicite od napredniot pečat kako jedan od najistaknatite predstavnici na novata socijalna poezija. Aktivniot tvorečki vek na Racin traješe nepolni 15 godini, no toj vremenski interval во кој поетот минувал низ различни фази, поставувајќи ги темелите на македонскиот современ поетски израз, врз основа на народниот јазик и народното творештво, се совпадна со едно преломно и решавачко време за судбината на сиот потиснат и онеправдан народ на кој Рацин му припаѓаше. Отаде, ништо чудно, што идејната ориентација на Рацин како класно определен работник, пролетер и комунист, се наоѓаше во органско единство со неговиот духовен и поетски развој. Иако не располагаме со ниту една песна на Рацин, напишана непосредно и во Народно-ослободителната војна, сето негово творештво во сите жанрови и видови во кои тој во текот на својот краток живот се огледувал, представува една силна, надахнета и непоколеблива визија на револуцијата и борбата на народот за коренита промена на неговата до тогашна нерадосна судбина. Слободно можеме да кажеме дека темата за НОБ кај Рацин нараснува во своите поетски, реторички, пркосни димензии и дека по својата разностраност и широчина на зафатот представува врвна точка во сета наша нова книжевност. Рацин дебитираше во литературата со песната «Синови глади» и прозниот состав «Резултат», кои беа публикувани 1928 година на страниците од напредното загревско списание «Критика». Во тој момент Рацин имаше се на се 20 години, но неговата идејна свест, неговиот поглед на свет беа наполно оформени, одредувајќи го и неговиот натамошен животен пат на определен
работник и пролетер, но и на неговата идна поетска и творечка ориентација. Сега пред вас, преку движења на раката и траги од мастило, ќе ставам и трага на мислата, како резултат од процесите на мојот живот. И сега ќе се обидам спрема него да ја дограбам последната врвица што ми преостанува во мојот живот на патот за иднината. Зашто мојата сегашност е разрешена од спознанието дека сум јас работник, роб на господарот кој што за готови пари ја купува мојата сила и дека тие пари ги добива пак од мене, продавајќи го мојот ефтин труд за скапа цена. Така барем изгледа кога тој работи многу помалку од мене, па сепак подобро живее и им ја купува на другите силата и трудот. Уште и ова. Дека мене ми е невозможно да се ослободам од ова робство, зашто Сдруженијето на господарите, наречено Држава, бде е над мене и моќно е како гладот наспрема лебот. Јако нивната волја ја извршуваат луѓе како што сум и јас, купени за готови пари. И така гледате понекогаш ме фаќа и ужас од тоа, зашто моето робство токму од тоа е неизбежно. Па сепак, ме утешува и друго спознание, дека робови како што сум јас, има со милиони во светот, и ми влева храброст мислата, дека спознанието за нашето робство ќе ни донесе нам свест, а таа, како непобедлива моќ, ќе ни донесе нам и слобода. Зашто спознанието за начинот на ракување со робовите им донесува на господарите богатство, а нам, на робовите, спознанието дека сме робови, ќе ни донесе слобода. До таков резултат дојдов во трагањето за причините за мојата беда. А тоа е наедно и резултат на мојот 15-годишен опит од кога сум јас најмен роб. И колку тешко дојдов до него. Нашите господари ги испраќаат своите синови во наручни институти каде што купуваат свест и знаења како да постапуваат со нас. А ние робовите мораме сами да бараме свест за одбрана од нив. Мораме со гола рака да пробиваме тунел низ чудовиштата на робовската темнина. Зашто сиот мој мисловен живот се движи во кругот на фабриката, улицата и станот, а сета таа екзистенција на тој живот е така бедна, ограничена, темна, мала и доаѓа само тогаш кога бедата добро ќе ме притисне врз тлото. Инаку, секидневните грижи за екзистенцијата на голиот живот и секидневните болки, јад и патења ми испречуваат да влезам тешко во полето на смислата. Имаше никога како улав ја барав таа смисла и тоа значење кое што донесува во темнината расветлување. Имаше моменти кога лебдее во неизвестност и редовно главечки паѓав на дното во робската неизвестност. Имаше мисли што ми го пара мозокот. Зошто ние, што го создаваме светот, немаме право на достоинствен живот во него? Вчера си појдов, наминав ни стаа гора зелена, по тие буки високи, по килим сенки широки. Одев со глава замаен, наведнат, мртов зачмаен. Одев со грудка на срце, и карака ме награди.
Dej gidi goro zelena, dej gidi vodo studena. Pilci te pejat, ti plačeš. Sonce to greje, ti temneš. Ako gi kriješ koskite na deli mladi junaci tuka što ležat po tebe, za tije temni dubravi, zošto gi taješ pesnite? Zošto po tebe drvjata i na drvjata grankite i na grankite lisjata, šumolat, skrišno, tagovno? Tamo gore na neboto, zora rudi, den se budi, den mora vi širi krila, jalova toči svila. Tamo zora crvene, moje srce mi crne. Iskopajte tlabog bunar, izvadite ladna voda, natopete luti rani, da ne gorat, da ne bolat. Zoro zlatno i rumeno, zoro slatka posestrimo, ti izgrevaš na daleku. Da li jednaške izgreješ silno, silno, duri milno, nad dolovi i nad gori, nad polinja i nad reki, nad moja ta tatkovina. И тогаш, тогаш само ќе го сетев ужасот на молњата и без да го чујам букотот на грбежот. Толку бев далеку од спознанието. Еден ден ми рече жената сета бледа од глад. Та зошто работиш кога не можеш да живееш од тоа? Ни јас не умеев да ја одговорам на ова. И молчев пред неа, но душата ми ја кинеше прашањето. Зошто? Зошто е тоа така? Имаше моменти кога низ мозокот ми маршираа вакви мисли. Културата е најголема човечка добродетел, а љубовта кон својот ближен е врвната култура, зашто сите на земјава сме браќа меѓу себе. Ова секако сум го прочитал некаде. И тоа е добро, прекрасно, величествено. Туку зошто не сме сите луѓе еднакви? Зошто има меѓу нас робови и господари, подчинети, мижени, експлоатирани со помошта на еден нечовечен предмет, парите? Зошто? Nema li srce, nema li srce na srca, srce to, srce širini široko, srce dlabini dlaboko, srce cel svet da zagarne pa da je zavija grad i malečko. Nema li bel den, nema li den da je naddenovite, den, sonce, višen, visoko. Den, more, širen, široko. Sonce da zapre, da stoji vreme to začudeno. Srce to stega obrači i pliska zname alovo. Srce to što se otvora i širi širno, široko, celi od svet da zagarne. И тогаш триумфално ќе продефилираше спознанието. Културата во рацете на господари и богаташи само инструмент за создавање на нивното богатство. За нив културата е експлоатација. И само тогаш, кога културата ќе биде во рацете на оние што работат, само тогаш културата ќе биде човечка.
Он је што работат, милионите, да. Кога тие што го создава светот, ќе бидат достојно наградени за својот труд, кога ќе исчезне експлоатацијата и искористувањето, тогаш луѓето ќе бидат браќа меѓу себе, а културата – култура. И така, полека, марширав кон спознанието. И доколку тоа се повеќе се вкоренува во мене, трудот под условите во кои работам ми се чини непродуктивен и штетен за мене, зашто чистата печелва е за мојот господар, а со тоа тој и ме прави мене роб. И ми се чини дека работата за рушењето на овие услови е многу попродуктивна од ошто работата под нив. Зашто сметам дека та работа по ништо не се разликува од животинската работа. И дека само тогаш, кога ќе ги снема нив, работата за човека ќе биде благослов, насмевка и бакнеш на природата за неговиот труд. А до тогаш рушењето е попродуктивно. Тоа ми е последниот резултат. Исцелете. Ограбете пот, труд, меса голи. Уста пуста затворете да не кажат и боли. Очи црни скопајте, да гледајат не давајте. Раци машки прекршете, срце лудо наранете. Угаснете и светлини мрак да биде каракамен. Има в темнината нешто живо, пак да свети. Има болка на душата, има души на ранети. Болка боли, болка гори, болка пече, душа моли. А болката кога свети, тешко, тешко, тешко клети. Скотски е. Скотски живот аргатски у темно сазидан. До Скот с ниско сме попритиснати на овај убав свет. Кој ни ги скрши белите крилца, крилца на галаби бели? Кој ни замати извори бистри, извори на души чисти? И кој раздвои човек од човека со дзид? И кој направи човек на човека роб? Да човек од човек да страда, тегне, бега од лулка до гроб. Рацин беше ретко сензибилна творечка личност. И тоа негово својство дојде до потполн израз токму во неговата поезија од зрелата и најдобрата фаза, фазата на бели мугри и неговото креативно огласување на собствениот јазик. Со право, оваа мала книга, што се појави 1939 година во навечерието на Втората светска војна и во која нашиот јазик доживаја своја висока поетска и творечка промоција, се означува како почеток на почетоците на нашата нова, модерна книжевност. Во неа, на едноставен, природен, но импресивен начин, дојде до израз она што и во иднина ќе стане патоказно за сета наша поезија од поново време. Големата сензибилност на македонскиот поет, неговата човечка топлина и хуманистичка ангажираност, богатството на неговиот мелодиозен јазик, ослонувањето на изворите на народната реч и фолклорот како основа која не се копира, туку надахнато се надраснува. Рацин несомнено се беше проявил како талентиран поет и во периодот кога пишувал на другите јазици, но сигурно е дека неговото поетско чувство се вивнало и ги дало најубавите резултати, дури тогаш кога проговорило на собствен мајчин јазик и со тоа дошло во најнепосреден контакт со својата стварност, изразувајќи ја ни своите творечки дамари судбината на собствениот народ.
Duri otkako vonegovite stihovi se pojavile likovi i motivi na naši luđe, rabotnici, proleteri, pečalbari, tutunoberači, zaneči, duri otkako vo beli mugri iznurnala seta tragika namako trpnji od život na naši od narod vo minatoto i vo negovata segašnost, duri togaš vo negovata poezija se razotkrile dlaboki sokrovišno na tvorečkiot duh, se ostvarila neophodnata identifikacija pomeđu nacionalnoto i socijalnoto, pomeđu ličnoto i kolektivnoto, intimnoto i zajedničkoto. Суштината и карактерот на таа идентификација може би најдобро ке се гледаме од малата и незавршена статија на Рацин, напишана на тема Македонска народна песна. Во оваа статија Рацин вели: «Има нешто во Македонија за кое може да се зборува многу и да се пишува со наслада и радост, а тоа е Македонската народна песна. Кога се пеат македонските песни, еден силен, широк бран, пол неистрпна мака и длабочина, ние преплавува душата. Во нас воскреснуваат изминативе дни, тиха жалба и најсокровените чувства на нашето срце. Сето она што не можело во животот слободно да се каже, она што требало да се премолчи, сето она што морало да се преживее во себе, го нашло своето место во песната. Песната на Македонија е незината молитва, огледало на незината душа и незина воздишка. Иако доминантно социјално интонирана, иако создавана во непосреден дослух со својата бурна и преломна епоха, со епохата која ги подготвуваше новите животни облици и со това и новото книжевно и уметничко време, Рациновата поезија ни откри бројни примери на сложена лексичка, мелодиска и семантичка употреба на изворната народна реч. Таа исто така ни потврди дека тоа напојување на народните извори не е просто преземање на нешто што веќе постои, туку создавање на ново врз темелите, на тој иноваторски стремеж му беа не само најблиски, туку и најстимулативни во творечка смисла. Внатрешната поврзаност на Рациновото творештво со суштината на темата за народно-ослободителната борба се огледа и во неговата свест и сознание за собствената мисија, во неговото визионерско предвидување на идниот развој на нашата литература. Може би на крајот заслужува да бидат наведени неговите познати зборови од статијата «Развиток и значење на една наша нова книжевност», во која Рацин вели: «Огромното и неистрпто поетско богатство на Македонија, како резултат на вековните патила, борби и идеали народни, ке се намери, порано или подоцна, на своите вистински трудбеници, што ке го подникат на степен на модерна народна книжевност». Делото што го започна Пејчинович, Миладиновци, Жинзифов, скрштатно еднаш од историските неминовности по друг пат, ке и се врати сега на својата матица и ке најде свој достојни следбеници. Можеме на крајот слободно да заклучиме дека сиот слободен, непречен и креативен развој на македонската книжевност значат жива потврда на овие визионерски зборови на Рацина. Откако Ленка остави кошула тенка ленена недовезена на разбој и на налуми отиде тутун да реди монопол, лицето и се измени, веги падна ја надолу и усти свија кораво. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни. Тутуни жолти отрови загради китки розови. Прва година помина грутка срцето и легна. Втора година намина, болест ја вгради искина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. И ноке, кога месечко кропи со свила виеше, ветерчок тихо над неа
Жална и тага рееше. Зошто ми? Зошто остана кошула недоткаена? Кошула беше дарована.